Почитуван пратеник, не знам како може да биде позитивно, некој да го доживее позитивно од граѓаните, да му се зголеми данокот. Значи, засегнати се граѓаните. Тие ќе бидат оданочени со поголеми стапки. И ќе бидат оданочени тие што нема да направат, како да кажам, игрување на законот. Еве, пример, некој може да го запише станот на вториот стан на супругата, па да избегне закон. Тоа ли треба да го правиме? Или фиктивно да го даде за 1 денар под кирија, за да биде задоволена државата. Ништо нема да се постигне со овој закон. Само стварате нервоза кај чесниот македонски граѓанин кој си ги редовно и радосно плаќа даноците. Тоа е проблемот. Единствено не се докажав дека ќе ја уништите дополнително градежната индустрија. Благодарам.